Отпадрачната единица на Министерството за земјоделие ги повикуваат земјоделците до градот на февруари пред да се пријават за субвенции и да одат во канцеларијата за да ги идентификуваат земјоделските површини. Значи секој земјоделец мора да дојде во нашата канцеларија да ги ифтарта парцелите за да може да објави субвенции. Овај ЛПИС систем работи од 2 години веќе, нов систем во Република Македонија во Министерството за земјоделие. Меѓутоа, од 2013 година, значи, настапува во сила и некаде од 1 март рачуваме да почат субвенциите за земјоделие во целата република, исто така и во нашата Пелагонија, Битола, Новаци и Могила, и према тоа, значи, нека биде и известување, и запознавање на сите заинтересирани земјоделци кои сакат да пријават субвенции, мора да дојдат кај нас во нашата канцеларија да ги ифтртаат земјишните парцели. Откога ќе ги ифтртаат земјишните парцели, тогаш можат да пријават субвенции. Значи, новина ова. Пријувањето за субвенции ќе започне од почетокот на март и ќе трае до 31 мај. Сакаме да заврши порано, затоа што да имаме време да можеме до наредната година да извршиме контрола на се она што е пријавено со тие земјишни парцели. Кога ќе дојди некој земјоделец, значи мора да се го понеси својот имотен лист или поседовен лист на листар или договор за закуп и кај нас операторите во нашата канцеларија ги оцртуваат парцелите. Значи секоја парцела се знае колку површина има. Србиновски вели дека имотните односи за површините мора да се разрешат. Значи се нас се виде тука некад околу 16.000 земјоделци се врдат. А видите, значи во површина некад околу 50.000 хектари обработлива површина во Пелагонија, ние некад околу 35.000 хектари веќе ги имаме заведено како обработлива површина. Што значи тоа? Значи не му се дорешени имотните односи на земјоделците, нали од кои причини, дали починате, дали Австралија, дали Америка, не знам каде, значи странство бил таму земјоделец. И тие површини не се решени во самите земјоделци, меѓутоа ги работат, меѓутоа не можат да пријават затоа што немаат документи. Треба нормално да поседува треба или имотен лист, или договор за закуп. Тој вели дека субвенциите придонеле за поголем интерес за обработување на земјиштето. Од 2007 до сега зголемено е од 18.000 хектари на 25.000 хектари.